Ја слушате програмата Ни Светото Писмо. Продолжуваме со проучување на глава 21 од Евангелието според Матеј. Минатиот пат застанавме кај стих 18. Повторно ќе прочитаме тој стих за да се потсетиме на неговата содржина. А утредента, враќајќи се во градот, огладне и виде покрај патот смоква, па отиде до неа, откако не најде на неа ништо освен лисија, рече: од сега да нема плод на тебе довека. И смоквата веднаш се исуши. Се разбира, голем број на луѓе се обиделе да го протолкуваат значењето на смоквата. Низ годините сум слушнал многу толкувања, кои за жал се погрешни. Смоквата е всушност символ за израелскиот народ. Мислам дека истата оваа идеја се повторува и во глава 24, и кога ќе дојдеме до тој дел, се надевам дека ќе се сетам да ја нагласам. Кога Господ Исус дојде на овој свет, ние според Евангелијата знаеме дека израелскиот народ не покажуваше добри духовни плодови. Тие беа како смоква која имаше листови, но не и плодови. Во тоа време израелскиот народ имаше безживотна религија. Нивната вера се сведе на надворешни обреди и ритуали, и токму тоа е она кое Господ Исус го осуди. Да, вистина е дека Бог им го даде религиозниот систем преку Мојсеј, но за жал, луѓето го претворија во површна формалност. Законот кој им беше даден пред илјадници години имаше за цел да воспостави општество водено според Божите принципи, но луѓето не ја сватија суштината на законот и затоа нивната вера беше површна. Господ Исус ја проколна смоквата. Според мене, тоа е само еден символ со кој сакаше да им покаже на израелците дека ако не се покајат, ќе се најдат под Божиот суд. Стихови 20 до 22. Штом го видоа тоа, учениците се зачудија и рекоа: како веднаш се исуши смоквата? А Исус им одговори и рече: вистина ви велам, ако имате вера и не се посомневате, не само тоа што стана со смоквата ќе го правите, туку ако и на оваа планина и речете: дигни се и фрли се в море, ќе биде. Нашиот Господ ја искористи оваа ситуација за да ги поучи апостолите за верата. Тие се чудеа што смоквата веднаш се исуши, а Исус им кажа дека ако имаат вера, ќе можат да прават и многу поголеми нешта. Не верувам дека Господ сака ние да проколнуваме смокви или пак да поместуваме планини. Ова е само сликовит начин на кој Господ Исус сака да ни ја објасни силата на верата, тогаш кога таа е насочена кон семокниот Бог. Например, во Псалм 121, царот Давид вели дека ги подига очите кон горите, од каде му доаѓа помош. Дали горите се тие кои му помагаат? Се разбира дека не. Неговата помош е од Бог. Поентата ми е дека во овие стихови ни е даден сликовит опис од материјалниот свет, кој има за цел да не поучи на некој духовен принцип, а во овој случај тоа се однесува на силата на верата. Ако доволно му веруваме на Бог и го проповедаме неговиот збор, тој може да направи грешниците да поверуваат во него, да се покајат и да го наследат вечниот живот. Тоа е најголемото чудо кое може да се случи. Оној кој е духовно мртов да воскресне во нов живот. Нам денес ни е потребна поголема вера, не за да поместуваме планини, но за да менуваме животи. Слушнете реакцијата на духовните водачи во тоа време. Тие имаа прашање за Господ Исус. Стих 23. И кога дојде тој во храмот и поучуваше, пристапија кон него првосвештениците и старешините народни и рекоа: со каква власт го правиш тоа и кој ти ја дал таа власт?
Религиозните водачи сакаат да знаат кој стои зад се што Господ Исус прави. Има ли некој кој му го дал авторитетот и власта за да поучува на тој начин и да ги прави тие чуда? Во тоа време беше важно да се знае од која школа произлегуваат рабините и од каде им е даден авторитетот. Стихови 24 до 26. А Исус им одговори и рече: И јас ке ве прашам нешто. Па ако ми одговорите, и јас ке ви кажам со каква власт го правам тоа. Крштавањето Јованово, од каде беше? Од небото или од луѓето? А тие размислуваа меѓу себе и велеа: Ако кажеме од небото, ке ни рече: Па зошто не му поверувавте? А ако речеме од луѓето, се плашиме од народот, зашто сите го сметаа Јован за пророк. Религиозните водачи се обидува да го стават Господ Исус во дилема, но на крај тој ги стави во дилема. Тој не одби да им даде одговор, но сепак прво бараше одговор на своето прашање. Тие се обидува да го фатат во замка, а на крај самите тие се најдоа во замка. Стих 27. И одговарајќи му на Исус, рекоа: Не знаеме, а тој им рече: Ни јас не ви кажувам со каква власт го правам тоа. Предпоставувам, можете да забележите дека има одредена тензија помеѓу религиозните водачи и Господ Исус. Тие не сакаа барем за момент да бидат отворени за поуките и делата на Исус и да се запрашаат дали тој е навистина Месијата. Бидејќи не беа отворени кон неговото дејствување, тие пропуштија многу. Продолжуваме со читање. Сега тој повторно им поставува прашање. Стихови 28 до 31. Што мислите за ова? Еден човек имаше 2 сина, па отиде кај првиот и му рече: Сине, оди денес да работиш во моето лозје. Тој одговори и рече: Не сакам, но потоа се покаја и отиде. Дојде и кај вториот и му го рече истото. Тој одговори и рече: Ке отидам, господаре, но не отиде. Кој од двајцата ја исполни татковата волја? Му одговорија: Првиот. Тогаш Исус им рече: Вистина ви велам, дека цариниците и блудниците ќе ви испреварат во Царството Божјо. Замислете, Господ Исус им кажа на луѓето кои во тоа време беа сметани за најправедни во општеството, дека цариниците и блудниците ќе влезат пред нив во Царството Божјо. Религиозните водачи беа како синот кој рече дека ќе му биде послушен на таткото, но не го стори тоа. Од друга страна, оние кои беа сметани за најголеми грешници, иако на почетокот не покажаа интерес за Бог, сепак на крај му станаа послушни. Денес и во црквата има многумина кои се сметаат себе си за религиозни, исто како фарисеите и свештениците во времето на Исус, а сепак се лажат и мамат себе си. Преку оваа аудиопрограма запознав луѓе кои цел живот оделе во црква, мислејќи дека се верници, а сепак на крај сватиле дека живеат во заблуда. Надворешната религија е многу опасна појава и треба да се пазите од неа. Да, добро е човек да биде дел од богослужбите во една црква, но тоа не ве прави христијани. Христијанин е оној кој доживеал промена поттикната од Господ Исус Христос. Христијанин е оној кој е ново создание, како што се вели во 2 Коринтјаните, глава 5, стих 17. На Бог не му се важни само нашите надворешни изрази на верата, туку промената на срцето која се случува поради неговата љубов и благодат. Стих 32. Зашто дојде кај вас Јован по патот на праведноста, и вие не му поверувавте, а цариниците и блудниците му поверуваа. Вие пак, иако видовте, не се предомисливте отпосле за да му поверувате. Голем дел од луѓето во времето на Господ Исус имаа надворешна религија, но тоа не ги промени нивните срца одвнатре. Ако доживееме внатрешна промена, надворешната сигурно ќе следува.
Во следните стихови Господ Исус кажува уште една парабола, со која повторно ги соочува религиозните водачи со нивниот грев. Стихови 33 до 38. Чујте друга парабола. Беше еден човек домакин, кој насади лозје, го загради со плот, ископа бунар, направи кула и откако им го предаде на лозарите, си отиде. И кога наближи времето за берба, тој ги испрати кај лозарите своите слуги, за да му ги приберат плодовите. Но лозарите ги фатија неговите слуги. Едниот го претепаа, другиот го убија, а третиот со камења го засипаа. Тој испрати сега други слуги, повеќе од првите, но и со нив постапија исто. Најпосле го испрати кај нив својот син велејки, ќе се засрамат од син ми. Но лозарите штом го видоа син му, си рекоа меѓу себе: ајде да го убиеме и да го присвоиме наследството негово. Ова е најдиректната парабола која Господ Исус ја кажа до тој момент. И мислам дека на сите кои слушаа им беше јасно за што станува збор. На некој начин, оваа парабола е директна опомена за израелскиот народ и неговите религиозни водачи. Бог го прати својот син помеѓу неговиот народ. Што ќе направат тие со него? Ние, од денешна перспектива, знаеме што се случи на крстот на Голгота. Но, уште пред да се случи таа трагедија, Исус им откри на водачите што ќе сторат. Стихови 39 и 40. Па го фатија, го изведоа надвор од лозјето и го убија. Кога ќе дојде господарот на лозјето, што ќе им направи на тие лозари? А Исус им рече: зар не сте читале во книгите? Каменот што го отфрлиат зидарите стана камен темелник. Тоа е од Господ и чудесно е во очите наши. Затоа ви велам дека Царството Божјо ќе биде земено од вас и ќе се даде на народ што ги принесува неговите плодови. Патем, досега во неколку наврати Господ Исус го користеше изразот Небесното царство, а сега го користи Божјото царство. Но една од неговите главни поенти беше да им даде до знаење на слушателите дека и неевреите ќе имаат удел во тоа царство. На евреите не им беше лесно да го слушнат тоа и сигурно таа идеја ја сметаа за навредлива. Стих 44. И кој падне врз тој камен ќе се разбие, а врз кого тој ќе падне ќе го здроби. Кога зборува за камен во овој стих, Господ Исус всушност зборува за самиот себе. Тој може да биде камен темелник врз кој ќе ги градиме нашите животи, или пак за оние кои не веруваат ќе биде камен од кој ќе се разбијат. Стихови 45 и 46. И слушајќи ги неговите параболи, првосвештениците и фарисеите разбраа дека говори за нив, па гледаа да го фатат, но се плашеа од народот, зашто го сметаа за пророк. Религиозните водачи беа доволно паметни да сватат дека преку овие зборови Господ Исус ги критикува нив, но за жал не сватија дека тоа е добронамерно. Со тоа доаѓаме до глава 22 од Евангелието, каде читаме дека религиозните водачи веќе одлучија дека Исус треба да умре. Тие само бараа начин кога да го фатат, бидејќи се плашеа од народот кој го следеше. И во оваа глава има неколку вербални судири помеѓу него и водачите. Следна е параболата за свадбата. Господ Исус го објаснува небесното царство со свадба, која еден цар ја приредува за својот син. Патем, и тука станува збор за парабола со која Исус им се обраќа на религиозните водачи. И одговарајки, Исус пак им говореше во параболи и рече: Царството небесно прилега на еден цар, кој направи свадба за својот син и ги испрати своите слуги да ги повикаат поканетите на свадба, а тие не сакаа да дојдат. Потоа испрати други слуги и им рече: кажете им на поканетите: ете, приготвив јадење, јунците мои,
И се што е угоено се заклани, и се е готово. Дојдете на свадбата. Во оваа парабола, Господ Исус повторно го користи изразот Царството небесно, што не беше случај во претходните две. Но, оваа парабола е еден вид на паралела на содржината од глава 13 од ова Евангелие. Царот во параболата е небесниот татко, кој ги повика израелците да имаат заедништво и општење со него. За жал, тие не ја сватија таа покана доволно сериозно. Старозаветната, а и новозаветната историја сведочат за тоа. Слугите за кои се зборува во оваа парабола се старозаветните пророци кои Бог ги праќаше во Израел. Но, како одговорија израелците на Божиот повик? Стихови 5 до 7. Но тие не сакаа да знаат за тоа, туку си отидоа, кој на нива, кој по трговија, а некои пак ги фатија неговите слуги, ги смеаа и ги убија. Штом чу за тоа царот, се налути, испрати своја војска и ги погуби убијците, им го изгоре нивниот град. Патем, во 70-та година од новата ера, римјаните го уништија градот Ерусалим. Можеби зборовите кои предмалку ги прочитавме се однесуваат на тој трагичен настан. Стих 8. Тогаш им рече на слугите своји: свадбата е готова, но поканетите не беа достојни. Зошто поканетите не беа достојни? Бидејќи не ја сватија поканата доволно сериозно и не се однесуваа кон слугите на царот како што треба. Стихови 9 до 11. Затоа одете по крстопатите и колкумина ќе најдете, поканете ги на свадба. И излегоа слугите на крстопатите, ги собраа сите што ги најдоа, и добри и лоши, и се наполни свадбениот дом со гости. Кога влезе царот да ги види гостите, забележа еден необлечен во свадбени алишта. Што представуваат свадбените алишта во оваа парабола? Поканата на царот е за секој, но некои може да се појават пред него на недостоен начин. Свадбените алишта се символ за Христовата праведност, која е од суштинска важност за добивањето на спасението и им е дадена на сите кои веруваат во него. Во Римјаните глава 3, стихови 21 и 22, апостолот Павле вели дека преку Христос ние стануваме праведни. Стих 12. Па му рече: пријателе, како влезе овде, необлечен во свадбена руба? А тој молчеше. Некои луѓе сметаат дека нема потреба да се облечат во Христовата праведност додека се тука на земјата. Тие се убедени дека еден ден кога ќе застанат пред Бог, ќе можат да се спогодат со Него. Стихови 13 и 14. Тогаш царот им рече на слугите: врзете му ги рацете и нозете, земете го и фрлете го во крајната темнина. Таму ќе биде плач и крцкање со заби, зашто мнозина се повикани, а малкумина избрани. Секој кој сака да биде дел од небесното царство, мора уште додека е на оваа земја, преку вера да ја добие Христовата праведност. Тука ќе го привршиме нашето денешно проучување. Како што можете да забележите, непријателите на Господ Исус постојано се зголемуваа. Покрај фарисеите, садукеите, првосвештениците и книжниците, на таа група и припаѓаа и иродовците, оние кои правеа се што можат за Ирод да остане владетел врз Јудеја. Сите овие групи имаа одредени прашања. Садукеите се интересираа за воскресението, фарисеите за најголемата заповед и законот, а иродовците за плаќањето даноци на Цезарот. За тоа ќе размислуваме во следната епизода. Навистина интересен начинот на кој Господ Исус се справи со сите нив. Сигурно беше потребно големо трпение за тоа. Следниот пат ќе размислуваме за тие средби. Бог нека ве благослови.
Слушнавте епизода од програмата Низ Светото Писмо. Можете да не слушате и преку мобилна апликација на нашиот YouTube канал и на подкаст платформите како што се Apple и Spotify. Ако ви се допаѓаат нашите епизоди, споделете ги и препорачајте ги на вашите пријатели. Бидете слободни да ни оставите свој коментар или да ни пишете на нашата имейл адреса nizsvetotopисmo@gmail.com. Следете ги нашите страни Низ Светото Писмо на Facebook и Instagram. Епизодите од оваа серија можете да ги најдете и на нашата веб страна ttb.twr.org.